Идејата е како да ја менаџираме таа енергија, да ја внесеме преку државниот систем, дали преку ЕСМ ќе ја откупува, дали нешто ќе направиме, ама крајната Да се користи. Крајната цел е да граѓаните добијат од таа ефтина енергија. Наместо да биде нула на берзата цена, да пробаме да изменаџираме, да државата да го намали производството од јаглен преку ЕСМ, да ја откупи евентуално енергијата од производителите на фотоволтаици преку ден. Добро. И таа енергија, зошто ние да немаме ефтина тарифа 5 часа во денот? Не ноќта, денски. Нека има од 10 до 2 ефтина тарифа. Бидејќи тогаш е стварно ефтина на пазарот. Ние сега ни се испревртени нормативите во однос на реалниот сектор. Добро. Енергијата не признава хартија, таа електрони си течува кај што ќе е местото. Не може електричната енергија вие да ја Да застане. Да застане или да заради бариери или граници да стои. Идејата како сега да се прилагодиме на новиот систем кој што е поповолен за граѓаните во Македонија, меѓутоа сега моментално ние сме се закочени во едни нормативи ставени пред 5 години, кои што не одговараат на реалниот систем.